Еден ново заразен во општина Чер заразува повеќе и не се формира кластер, додека во општина Аеродром еден заразува најмногу еден до двајца. Интерните статистики на Центарот за јавно здравје во Скопје покажуваат дека заразата во големата Скопска општина е под контрола. Полека заздравуваат инфицираните, а бројот на ново заразени заклучно вчера е 12, а вкупната бројка нарасна на 125 случаи. Сепак, работата на екипите од Центарот за јавно здравје кои земаат брисеви отежнат, бидејќи заболените се распространети на голема површина. На главниот град во црната статистика на пандемијата му припаѓаат 2243 заразени или 1507 активно болни. Само денеска бројот се зголеми за 107 позитивни случаи. Загрижувачки растот на заболени во најгустата по жители општина во Скопје. Со безмалку 70.000 граѓани, општина Чаир заклучно вчера има 336 заразени, или 4 пати повеќе од Киселавода, која има скоро избор на жители. Заразените доаѓаат од кластери кои веќе им се познати на Државниот здравствен инспекторат, но начинот на ширење е поинаков, бидејќи ново заразените формираат нови кластери, говорат интерните статистики на Центарот за јавно здравје. Причините се познати, а тоа е непочитувањето на социјалната дистанција и организирањето на прослави, дружини и собирања заради забава или од религиозни побуди. Со нови 14 заразени од вчера Гази Баба го надмина Аеродром и сега е втора Скопска општина по бројот на активни случаи од коронавирусот. Во првите пет се и Бутил и Центар, додека од централните градски општини Ѓорче Петров има најмалку пациенти или 62 заразени. Процентот на заболени е најголем во општина Чаир, една од средните скопски општини по бројот на жители. Од неодамни во налет на вториот бран на заразата, приградските скопски општини добија заболени Чучер, Санда во број 8, а Сопиште 12 случаи.